Вечерва со нас во Куманово е Петар Атанасов, редовен професор на УКИМ, член на извршниот одбор на СДСМ и председател на Комисијата за образование во Социјалдемократскиот сојуз. Професоре, добро вечер. Добре дојдовте во Куманово. Причината што денеска сте со нас е објавувањето на наводните прислушувани разговори за политички личности од Куманово. Дојдовте заедно со високото партиско раководство и цел ден сте овде. Што се случуваше во Куманово денеска од ваша перспектива? Имавме повеќе активности, целиот врв на партијата, целото раководство беше на гости денес во Куманово и се случува неколку работи. Имавме средби со најразлични целни групи, при тоа со обелодение уште неколку прислушувани разговори во врска со изборите и како тоа ВМРО ДПМН работел за време на изборите, тоа го слушнаа сите граѓани, но и се случи еден прекрасен општонароден собир на кој присуствуваше речиси цел град, неколку илјади граѓани повеќе од тоа, каде што лидерот на СДСМ Зоран Заев побара поддршка од граѓаните, од сите граѓани без разлика на разликите, без разлика на тоа кој во која партија членува, да се спротивставиме на она што денеска навистина ја мачи Македонија, а тоа е една лоша власт. Вечерва во Куманово видовме дека македонското знаме е споено со албанското знаме и со знамењата на другите националности. Дали сметате дека од социолошка гледна точка можеби целата оваа афера на некој начин само ќе ги приближи народите? Да, се случува еден интересен феномен, тоа го осетивме уште за време на есента. Некако граѓаните како сами да се зближија. Најпрвен се зближија студентите, потоа се зближија хонорарците, па се зближија денес средношколците. Едноставно сите сватија дека имаат заеднички непријатели. Оваа сплотеност, независно од која група доаѓа, од која заедница, е интересен феномен, ако земеме предвид што на назад се случувало во Република Македонија, и мислам дека една паметна политичка опција ова треба да го негува, да го гради и да се овозможи оваа енергија, позитивна енергија во која се врзаа сите граѓани со едно заедништво, да ја направиме конечно Македонија држава на сите граѓани, на секој оно што ја чувствува како своја и да направиме подобар дом за сите. Навистина нешто прекрасно што само треба да се доживее, тоа го видовме вечерва на Народниот собир, каде што беа изврзани повеќе знамиња и тоа дава едно убаво чувство на исполнетост, на позитивна енергија, дека всушност луѓето, граѓаните на Република Македонија сакаат да живеат подобро. Тоа е таа порака и символика што ја примаме. Еве веќе во Македонија се објавија некаде околу 16 прислушувани разговори или сет од разговори. Што мислите, се наоѓа ли во Македонија во една длабока политичка криза после се што е објавено или ќе запаѓаме уште во една поголема политичка криза? Има неколку елементи оваа криза што веќе трае подолго време. Кризата всушност започна на 24 декември 2012 година. Потоа кризата се продлабочи минатата година, кога бевме сведоци на едни криминални избори кои Социјалдемократскиот сојуз не ги призна. Денеска Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза, во која може да се препознае институционална криза, може да се препознае демократски дефицит и може да се препознае како некој или една група луѓе која окупира политичката партија наречена ВМРО ДПМН, си игра со народот, со граѓаните и буквално се обидува да се ги исполни своите желби, кои гледаме како звучат кога ги прикажуваме разговорите што се снимени од самата иста власт на начин недозволен со устав и со закон, а они обратно ги обвинуваат за тоа, го обвинуваат лидерот Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Кризата може да се продлабочува, може ќе бидеме сведоци на уште поголема криза и уште по-неубава атмосфера, затоа што гледаме и покрај напорите што Социјалдемократскиот сојуз ги прави за откривање на вистината и покрај напорите што во одредени периоди даваме шанса да се случи некаков диалог, некаков разговор, да Македонија изведеме на прав пат, ние наидуваме на зид, на еден мол и на една политичка гарнитура која со секое наше откривање на вистината за Македонија
мислам дека уфрлат во уште поголема брзина и ја водат Македонија во засега непознат правец. Можеби ќе бидеме сведоци на уште поголеми случувања и затоа ние како партија апелираме и сакаме да кажеме оваа влада да си оди, да се формира неопределена една влада, преодна влада или експертска влада, кој како нека ја нарече, во Македонија по долго време, по 10 години се случат фери демократски избори, па народот нека одлучи која политичка опција или која политичка партија ќе ја води Македонија понатаму. Само тоа се бара во овој момент и мислам сите барања на Социјалдемократскиот сојуз се споени во ова едно. Да има преодна влада и конечно да влеземе во помирни политички води, затоа што основната цел на секоја држава е на народот да му возможите добар живот. А тоа во Република Македонија во овој момент оваа гарнитура не го прави. Веќе споменавте преодна влада. Како е осмислен тој концепт на преодна влада? Кои луѓе ќе членуваат во таа преодна влада? Дали Социјалдемократскиот сојуз веќе разговараше на таа тема? Еби да кажеме дека владачката гарнитура ќе се сложи да прифати преодна влада. Кој би бил во таа влада? Како би изгледало сето тоа? Секако интересно прашање, но тоа би било предмет на разговори и преговори на субјектите што би биле вклучени во тоа. Има разни модалитети, има разни комбинации, но мислиме дека тоа е во овој момент единствена опција за излез од политичката криза. Ако ја пратевте изјавата на британскиот амбасадор, тој кажа дека оваа точка треба да биде предмет на разговори. Значи за тоа ќе разговараме. Кој ќе членува во оваа преодна влада? Колкав ќе биде мандатот? Со што ќе се бави? Е работа на договор кој треба да биде нешто што ќе биде предмет на договор помеѓу политичките сили во Република Македонија и секако со посредство на меѓународен фактор, затоа што видовме дека ние овде сами со себе не можеме да излеземе на крај. Имаме една влада која наместо да седне и да разговара за да Македонија ја однесиме таму каде што сакаат граѓаните, ние немаме соговорник. Еве гледате што се случува. Морам да потенцирам дека еден многу важен момент беше минатата година, кога лидерот Зоран Заев седна заедно со премиерот Груевски или со лидерот на ВМРО ДПМН да се каже каде Македонија, како Македонија да се извлече од кризата. Видете како беше злоупотребена таа средба или тие две или колку средби беа. Беа тајно снимани со посебни истражни мерки и беа направени достапни за јавноста, се разбира. Тоа беше во собственост на владата. Денеска веќе сме во уште полоша ситуација. Веројатно и ова тема за преодна влада ќе биде еден горчлив залак за ВМРО ДПМН, но ние не сме спремни на никаков компромис во овој момент во однос на таа тема. Затоа и како извршен одбор, и како централен одбор, но и на ова што беше средба во Брисел, беше потенцирано. Сакаме преодна влада, да имаме фери демократски избори, да се смени првиот човек на јавното обвинителство, да се сменат гарнитурата уредничка на Македонската радиотелевизија, па да разговараме во нормални политички околности за што е добро за граѓаните и за Македонија. Тоа во овој момент не е случај. Споменавте британскиот амбасадор. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз обзнани дека предмет на прислушкувани разговори се и 6 амбасадори кои што работат во Македонија. Дали сметате дека во докажување на валидноста на овие разговори тоа ќе има некакви репрекуси по Македонија по прашање на евроинтегративните процеси? Дали мислите дека Европска унија во овој случај би можела да го преиспита нашето членство и преговорите и давање на датум за преговори на Македонија? Јас како припадник и член на високото раководство во Социјалдемократскиот сојуз воопшто не посакувам ништо да се случи на Македонија лошо, што би не однело надвор од патот на кој треба да чекори една демократска земја. Се разбира, дали ќе има реперкусии или не, зависи не од Социјалдемократскиот сојуз, туку од ВМРО ДПМН и лидерот Груевски. Ако се однесуваме рационално, разумно и ако и сакаме добро на Македонија, веројатно нема да дојде до тоа. Но какви реперкусии или последици би имало она што ќе се случува или ако кризата се продлабочува, не би можел да кажам во овој момент, но се надевам дека нема да се дојде до таа ситуација. Што се однесува до она што се случи и што беше обелоденето дека
амбасадори на неколку големи познати земји се дел од ова прислушување или од оваа афера. Навистина немам зборови. Такво срамење на Република Македонија пред светот до сега не сме доживеале. Вие според меѓународни договори и конвенции, според Виенската конвенција немате право тоа да го правите. Ако сте го направиле, треба да сносите одговорност. Во овој момент сите треба да се насочиме кон една точка, кон лидерството на ВМРО ДПМН и сето она што го правеле во овие години. Тука треба да се насочиме и тоа треба да биде казнето. И од народот, и на фери демократски избори, и секако од сите оние што всушност се нашле во ова, како да кажам, осило или во една ситуација каде што некој си играл играчки со нешто што се нарекува моќ. Дали сметате дека можеби Македонија во конкретниот случај ги користи искуствата од европските држави само за работи за кои што лично и одговара на Македонија? Еве, сведоци сме дека вие сте професор на УКИМ, користиме разни искуства од европските држави по прашање на екстерно тестирање, преземаме модели од европските држави, но сето тоа во Македонија наидува на еден отпор. Што се случува, еве, конкретно ги преземаме тие искуства, како тоа се одрази во македонското образование? Сведоци сме дека имавме многу протести и бранувања. Сите протести и бранувања не беа случајни. Тоа беше еден отпор насочен кон лошите политики на владата во образованието воопшто, и во основното, и во средното, и во високото образование. Кога преземате реформи или длабоки промени во сектор како што е образованието, каде што ви е све изврзано, вие не можете да интервенирате во основното и средното, а тоа да нема последици во високото. Сведоци бевме на интервенција на некакви големи проекти кои всушност не го градат, не го стабилизираат и не го интегрираат образованието, туку го уриваат. Бевме сведоци на многу проекти кои се нарекуваат образовни, но беа политички, со цел да се врши притисоци врз наставниците, да се казнуваат луѓето во образованието, да се држат под страв, да се негува една гласачка машинерија, ако можам така да кажам. Тука имаше и вработувања, и притисоци, и не знам што се. Реформите или промените во образованието треба да се направат со цел да се дојде до нешто подобро. Ако вашата состојба е некаде под нула, или ако вашиот квалитет на она што го поседувате е низок, мора да го подигате. Морате да правите измени за да направите некаков подобар квалитет. Но тоа не може да се прави преку паушални и политички проекти. Не можете да извлечете еден предмет и да го смените. Не можете да држите обука за важни големи проекти само еден викенд во август. Не можете да имитирате или да преземате готови решенија од модели на попаметни држави, а во Македонија имаме ниска политичка култура, низок стандард, имаме рурално население каде што децата не можат да си дозволат луксузи како што се, не знам, паметни телефони, компјутери и многу други работи кои влијаат врз овој процес. Комплетно сведоци сме на образование кое е пред распад, образование кое што не произведува квалитет и образование кое насушно му се потребни вистински промени, за да може да се постават работите на свое место, од почетокот до крај. Проектите на владата во кои има многу пари, во кои има многу дигитални направи, во кои има многу набавки тендерски во врска со образованието, се многу атрактивни за владата. Јас апелирам владата, и ако има намера и понатаму да прави такви проекти, како што е проектот кој никој не им го бара, така наречен таблет компјутери, владата има и Министерството многу поприоритетни работи. Треба инфраструктурата да се доврши, треба на децата да им се овозможат квалитетни учебници, треба да се инвестира во наставниците, а не да се заплашуваат, да се повлечат лошите политики и закони за дисперзираните студии, да се направат измени во средното стручно образование и да заборават проекти како што се најавената Академија за наставници и екстерно тестирање, кои само служат на политичките амбиции на ВМРО. Да, спомнавте екстерно тестирање, имавме студентски протести. Докаде тој процес со реформите во образованието, во високото образование конкретно? Еве сега ги гледаме и средношколците негодуваат за воведување математика. Што се случува со високото образование? Течат преговорите, се работи нешто на таа тема? Она што го гледаме, ја гледаме владата како пишманаџија. Се што предложи се враќа назад и ретерира. Воведува едно нешто па се вратија назад. Студентите притиснаа, попушти владата, донесува измени, ги вратија измените. Последното, гледате, наспроти средношколските протести,
повлекоа и направија измени во државната матура. Ако на владата толку и се драги овие реформи, толку верува, зошто се повлекува? Од другата страна имаме групи кои протестираат против. Навистина ги разбирам. Сите оние што излегоа и кажува не, дадоа и анализи, дадоа факти и дадоа аргументи зошто не е добро екстерното тестирање. Ако вашите образовни програми се насочени да имате неколку нивоа на кои децата ги учите, ниво на запознавање, на паметење, на користење на знаење, на употреба на знаење, вие со екстерното користење останувате само на првото ниво, на меморирање и воведувате реформа за која трошите не знам колку милиони евра. И на сите им кажувате дека е тоа добро. Кога групи ви доаѓаат назад, студентите ви се бунат, професорите се бунат, наставниците, средношколците, вие немате решение. Зошто? Причината е едноставна. Сите големи реформи или сите големи интервенции на Министерството образование, на сите нивни 6 или 7 министри за овие 8 години, се должат на тоа што не е направена никаква анализа. Министерството за образование носи реформи големи, а не знае каква е состојбата. Никој не е против некаква еволуација, никој не е против некакви реформи, никој не е против нешто да се промени, но да промените закон за високо образование 16 или 17 пати. Вие сега не знаете нити што имате, нити што ви е замрзнато, ниту на кои членови имате мориториум, нити не знаете што е справедливо. Ние во високото образование, јас каде што работам, ние не знаеме што сега важи во овој момент. Затоа што во 3 наврати за 15 месеци неколку пати се променија тие ставки во високото образование. Она што е театар и што е глума дека некој подготвува некаков нов закон за високо образование, една голема лажга на Министерството за образование. Ниту ќе има нов закон за високо образование, нити некој ќе направи нешто, нити па нешто ќе го спроведе. Да се вратиме, да бидеме реални, дека оваа власт покажа дека не знае да прави реформи и дека се она што го направи беше на штета на наставниците, студентите и учесниците во основното и средното образование. Студентите можеме да очекуваме повторно да ги видиме на улица во случај ова да не профункционира што беше како последно договорено? Тоа ќе треба нив да ги прашате. Така, едно финално прашање, професоре, каде се движи Македонија моментално? Многу погрешна насока. Во многу погрешна насока, во подолг период гледаме што се случува, во овие 20-25 години никогаш не имало поголема конфликтност меѓу групите. Гледате, има конфликтност во ткивото, во општественото ткиво. Тоа е најопасно. Вие може да имате некаков етнички инцидент, може да имате безбедносен инцидент, но кога ви се кине ткивото во општеството, кога имате конфликтност, кога расте тензијата, кога имате агресија и кога имате влада која се тоа го дозира и игра на картата на она раздели па владе римското, но оваа влада многу тоа перфидно го прави. Оно е убав голем театар дека Македонија ќе се прероди, ќе се реформира во 100 чекори, дека ќе тече мед и млеко, испадна дека е една голема шарена невистина. Македонија оди во погрешна насока, конфликтноста расте и јас се плашам дека може да бидеме сведоци на уште многу лоши настани, за кои навистина не сакам да се случат и не сакам ни да помислат какви треба да бидат. Но одговорот на тоа прашање се наоѓа на Илинденска безброј. Има еден човек кој е одговорен за се тоа и тој човек треба да биде свесен дека народот, државата и сето она што денеска го нарекува Македонија оди во погрешна насока. Ви благодарам што беше наш гостин. Вечерва со нас во Куманово е Петар Атанасов, редовен професор на УКИМ, член на извршниот одбор на СДСМ и председател на Комисијата за образование во Социјалдемократскиот сојуз. Професоре, добро вечер. Добре дојдовте во Куманово. Причината што денеска сте со нас е објавувањето на наводните прислушувани разговори за политички личности од Куманово. Дојдовте заедно со високото партиско раководство и цел ден сте овде. Што се случуваше во Куманово денеска од ваша перспектива? Имавме повеќе активности, целиот врв на партијата, целото раководство беше на гости денес во Куманово и се случува неколку работи, имавме средби со најразлични целни групи, при тоа со обелодение уште неколку прислушувани разговори во врска со изборите и како тоа ВМРО ДПМН работел за време на изборите, тоа го слушнаа сите граѓани, но и се случи еден прекрасен
општонароден собир на кој присуствуваше речиси цел град, неколку илјади граѓани повеќе од тоа, каде што лидерот на СДСМ Зоран Заев побара поддршка од граѓаните, од сите граѓани без разлика на разликите, без разлика на тоа кој во која партија членува, да се спротиставиме на она што денеска навистина ја мачи Македонија, а тоа е една лоша власт. Вечер во Куманово видовме дека македонското знаме е споено со албанското знаме и со знамињата на другите националности. Дали сметате дека од социолошка гледна точка можеби целата оваа афера на некој начин само ќе ги приближи народите? Да, се случува еден интересен феномен, тоа го осетивме уште за време на есента. Некако граѓаните како сами да се зближија. Најпрво се зближија студентите, потоа се зближија хонорарците, па се зближија денес средношколците. Едноставно сите сватија дека имаат заеднички непријатели. Оваа сплотеност, независно од која група доаѓа, од која заедница, е интересен феномен, ако земеме предвид што на назад се случувало во Република Македонија, и мислам дека една паметна политичка опција ова треба да го негува, да го гради и да се овозможи оваа енергија, позитивна енергија во која се врзаа сите граѓани со едно заедништво, да ја направиме конечно Македонија држава на сите граѓани, на секој оно што ја чувствува како своја, и да направиме подобар дом за сите. Навистина нешто прекрасно што само треба да се доживее. Тоа го видовме вечерва на Народниот собир, каде што беа изврзани повеќе знамиња, и тоа дава едно убаво чувство на исполнетост, на позитивна енергија, дека всушност луѓето, граѓаните на Република Македонија сакаат да живеат подобро. Тоа е таа порака и символика што ја примаме. Еве веќе во Македонија се објавија некаде околу 16 прислушувани разговори или сет од разговори. Што мислите, се наоѓа ли во Македонија во една длабока политичка криза после се што е објавено, или ќе запаѓаме уште во една поголема политичка криза? Има неколку елементи оваа криза што веќе трае подолго време. Кризата всушност започна на 24 декември 2012 година. Потоа кризата се продлабочи минатата година, кога бевме сведоци на едни криминални избори кои Социјалдемократскиот сојуз не ги призна. Денеска Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза, во која може да се препознае институционална криза, може да се препознае демократски дефицит и може да се препознае како некој или една група луѓе која окупира политичката партија наречена ВМРО од ДПМНЕ, си игра со народот, со граѓаните, и буквално се обидува да се ги исполни своите желби, кои гледаме како звучат кога ги прикажуваме разговорите што се снимени од самата иста власт на начин недозволен со устав и со закон, а они обратно ги обвинуваат за тоа, го обвинуваат лидерот Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Кризата може да се продлабочува, може ќе бидеме сведоци на уште поголема криза и уште по-неубава атмосфера, затоа што гледаме и покрај напорите што Социјалдемократскиот сојуз ги прави за откривање на вистината, и покрај напорите што во одредени периоди даваме шанса да се случи некаков диалог, некаков разговор, да Македонија изведеме на прав пат, ние наидуваме на зид, на еден мол и на една политичка гарнитура која со секое наше откривање на вистината за Македонија, мислам дека уфрлат во уште поголема брзина и ја водат Македонија во засега непознат правец. Можеби ќе бидеме сведоци на уште поголеми случувања, и затоа ние како партија апелираме и сакаме да кажеме: оваа влада да си оди, да се формира неопределена една влада, преодна влада или експертска влада, кој како нека ја нарече, во Македонија по долго време, по 10 години се случат фери демократски избори, па народот нека одлучи која политичка опција или која политичка партија ќе води Македонија понатаму. Само тоа се бара во овој момент и мислам сите барања на Социјалдемократскиот сојуз се споени во ова едно: да има преодна влада и конечно да влеземе во помирни политички води, затоа што основната цел на секоја држава е на народот да му возможите добар живот. А тоа во Република Македонија во овој момент оваа гарнитура не го прави. Веќе споменавте преодна влада. Како е осмислен тој концепт на преодна влада?
Кои луѓе ќе членуваат во таа преходна влада? Дали Социјалдемократскиот сојуз веќе разговараше на таа тема? Еби да кажеме дека владачката гарнитура ќе се сложи да прифати преходна влада. Кој би бил во таа влада? Како би изгледало сето тоа? Секако интересно прашање, но тоа би било предмет на разговори и преговори на субјектите што би биле вклучени во тоа. Има разни модалитети, има разни комбинации, но мислиме дека тоа е во овој момент единствена опција за излез од политичката криза. Ако ја пратевте изјавата на британскиот амбасадор, тој кажа дека оваа точка треба да биде предмет на разговори. Значи за тоа ќе разговараме. Кој ќе членува во оваа преходна влада? Колкав ќе биде мандатот? Со што ќе се бави? Е работа на договор кој треба да биде нешто што ќе биде предмет на договор помеѓу политичките сили во Република Македонија и секако со посредство на меѓународен фактор, затоа што видовме дека ние овде сами со себе не можеме да излеземе на крај. Имаме една влада која наместо да седне и да разговара за да Македонија ја однесиме таму каде што сакаат граѓаните, ние немаме соговорник. Еве гледате што се случува. Морам да потенцирам дека еден многу важен момент беше минатата година, кога лидерот Зоран Заев седна заедно со премиерот Груевски или со лидерот на ВМРО ДПМН да се каже каде Македонија, како Македонија да се излече од кризата. Видете како беше злоупотребена таа средба или тие две или колку средби беа. Беа тајно снимани со посебни истражни мерки и беа направени достапни за јавноста, се разбира. Тоа беше во сопственост на владата. Денеска веќе сме во уште полоша ситуација. Веројатно и ова тема за преходна влада ќе биде еден горчлив залак за ВМРО ДПМН, но ние не сме спремни на никаков компромис во овој момент во однос на таа тема. Затоа и како извршен одбор, и како централен одбор, но и на ова што беше средба во Брисел, беше потенцирано. Сакаме преходна влада, да имаме фери демократски избори, да се смени првиот човек на јавното обвинителство, да се сменат гарнитурата уредничка на Македонската радиотелевизија, па да разговараме во нормални политички околности за што е добро за граѓаните и за Македонија. Тоа во овој момент не е случај. Споменавте британскиот амбасадор, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз обзнани дека предмет на прислушкувани разговори се и 6 амбасадори кои што работат во Македонија. Дали сметате дека во докажување на валидноста на овие разговори тоа ќе има некакви репрекуси по Македонија по прашање на евроинтегративните процеси? Дали мислите дека Европска унија во овој случај би можела да го преиспита нашето членство во и преговорите и давање на датум за преговори на Македонија? Јас како припадник и член на високото раководство во Социјалдемократскиот сојуз воопшто не посакувам ништо да се случи на Македонија лошо, што би не однело надвор од патот на кој треба да чекори една демократска земја. Се разбира, дали ќе има репрекуси или не, зависи не од Социјалдемократскиот сојуз, туку од ВМРО ДПМН и лидерот Груевски. Ако се однесуваме рационално, разумно и ако и сакаме добро на Македонија, веројатно нема да дојде до тоа. Но какви реперкусии или последици би имало она што ќе се случува или ако кризата се продлабочува, не би можел да кажам во овој момент, но се надевам дека нема да се дојде до таа ситуација. Што се однесува до она што се случи и што беше обелоденето дека амбасадори на неколку големи познати земји се дел од ова прислушување или од оваа афера, навистина немам зборови. Такво срамење на Република Македонија пред светот до сега не сме доживеале. Вие според меѓународни договори и конвенции, според Виенската конвенција немате право тоа да го правите. Ако сте го направиле, треба да сносите одговорност. Во овој момент сите треба да се насочиме кон една точка, кон лидерството на ВМРО ДПМН и сето она што го правеле во овие години. Тука треба да се насочиме и тоа треба да биде казнето и од народот, и на фери демократски избори, секако од сите оние што всушност се нашле во ова, како да кажам, осило или во една ситуација каде што некој си играл играчки со нешто што се нарекува моќ. Дали сметате дека можеби Македонија во конкретниот случај ги користи искуствата од европските држави само за работи за кои што лично и одговара на Македонија? Еве, сведоци сме дека вие сте професор на УКИМ, користиме разни искуства од европските држави по прашање на екстерно тестирање, преземаме модели од европските држави, но сето тоа во Македонија наидува на еден отпор. Што се случува, еве, конкретно ги преземаме тие искуства, како тоа се одрази во македонското образование? Сведоци сме дека имавме многу протести и бранувања.
Сите протести и бранувања не беа случајни. Тоа беше еден отпор насочен кон лошите политики на владата во образованието воопшто, и во основното, и во средното, и во високото образование. Кога преземате реформи или длабоки промени во сектор како што е образованието, каде што ви е све изврзано, вие не можете да интервенирате во основното и средното, а тоа да нема последици во високото. Сведоци бевме на интервенција на некакви големи проекти кои всушност не го градат, не го стабилизираат и не го интегрираат образованието, туку го уриваат. Бевме сведоци на многу проекти кои се нарекуваат образовни, но беа политички, со цел да се врши притисоци врз наставниците, да се казнуваат луѓето во образованието, да се држат под страв, да се негува една гласачка машинерија, ако можам така да кажам. Тука имаше и вработувања, и притисоци, и не знам што се. Реформите или промените во образованието треба да се направат со цел да се дојде до нешто подобро. Ако вашата состојба е некаде под нула, или ако вашиот квалитет на она што го поседувате е низок, мора да го подигате. Морате да правите измени за да направите некаков подобар квалитет. Но тоа не може да се прави преку паушални и политички проекти. Не можете да извлечете еден предмет и да го смените. Не можете да држите обука за важни големи проекти само еден викенд во август. Не можете да имитирате или да преземате готови решенија од модели на попаметни држави, а во Македонија имаме ниска политичка култура, низок стандард, имаме рурално население каде што децата не можат да си дозволат луксузи како што се, не знам, паметни телефони, компјутери и многу други работи кои влијаат врз овој процес. Комплетно сведоци сме на образование кое е пред распад, образование кое што не произведува квалитет и образование кое насушно му се потребни вистински промени, за да може да се постават работите на свое место, од почетокот до крај. Проектите на владата во кои има многу пари, во кои има многу дигитални направи, во кои има многу набавки тендерски во врска со образованието, се многу атрактивни за владата. Јас апелирам владата, и ако има намера и понатаму да прави такви проекти, како што е проектот кој никој не им го бара, така наречен таблет компјутери, владата има и Министерството многу по-приоритетни работи. Треба инфраструктурата да се доврши, треба на децата да им се овозможат квалитетни учебници, треба да се инвестира во наставниците, а не да се заплашуваат, да се повлечат лошите политики и закони за дисперзираните студии, да се направат измени во средното стручно образование и да заборават проекти како што се најавената Академија за наставници и екстерно тестирање, кои само служат на политичките амбиции на ВМРО. Да, спомнавте екстерно тестирање, имавме студентски протести. Докаде тој процес со реформите во образованието, во високото образование конкретно? Еве сега ги гледаме и средношколците негодуваат за воведување математика. Што се случува со високото образование? Течат преговорите, се работи нешто на таа тема? Она што го гледаме, ја гледаме владата како пишманаџија. Се што предложи се враќа назад и ретерира. Воведува едно нешто, па се вратија назад. Студентите притиснаа, попушти владата. Донесоа измени, ги вратија измените. Последното, гледате, наспроти средношколските протести, повлекоа и направија измени во државната матура. Ако на владата толку и се драги овие реформи, толку верува, зошто се повлекува? Од другата страна имаме групи кои протестираат против. Навистина ги разбирам. Сите оние што излегоа и кажува не, дадоа и анализи, дадоа факти и дадоа аргументи зошто не е добро екстерното тестирање. Ако вашите образовни програми се насочени да имате неколку нивоа на кои децата ги учите, ниво на запознавање, на паметење, на користење на знаење, на употреба на знаење, вие со екстерното користење останувате на само на првото ниво, на меморирање и воведувате реформа за која трошите не знам колку милиони евра. И на сите им кажувате дека е тоа добро. Кога групи ви доаѓаат назад, студентите ви се бунат, професорите се бунат, наставниците, средношколците, вие немате решение. Зошто? Причината е едноставна. Сите големи реформи или сите големи интервенции на Министерството образование, на сите нивни 6 или 7 министри за овие 8 години, се должат на тоа што не е направена никаква анализа. Министерството за образование носи реформи големи, а не знае каква е состојбата. Никој не е против некаква еволуација, никој не е против некакви реформи, никој не е против нешто да се промени.
но да промените закон за високо образование 16 или 17 пати. Вие сега не знаете нити што имате, нити што ви е замрзнато, ниту на кои членови имате мориториум, нити не знаете што е справедливо. Ние во високото образование, јас каде што работам, ние не знаеме што сега важи во овој момент. Затоа што во 3 наврати за 15 месеци неколку пати се променија тие ставки во високото образование. Она што е театар и што е глума дека некој подготвува некаков нов закон за високо образование е една голема лажга на Министерството за образование. Ниту ќе има нов закон за високо образование, нити некој ќе направи нешто, нити па нешто ќе го спроведе. Да се вратиме, да бидеме реални, дека оваа власт покажа дека не знае да прави реформи и дека се она што го направи беше на штета на наставниците, студентите и учесниците во основното и средното образование. Студентите можеме да очекуваме повторно да ги видиме на улица во случај ова да не профункционира што беше како последно договорено? Тоа ќе треба нив да ги прашате. Така, едно финално прашање, професоре, каде се движи Македонија моментално? Многу погрешна насока. Во многу погрешна насока, во подолг период гледаме што се случува, во овие 20-25 години никогаш немало поголема конфликтност меѓу групите. Кога има конфликтност во ткивото, во општественото ткиво, тоа е најопасно. Вие може да имате некаков етнички инцидент, може да имате безбедносен инцидент, но кога ви се кине ткивото во општеството, кога имате конфликтност, кога расте тензијата, кога имате агресија и кога имате влада која сето ова го дозира и игра на картата на она раздели па владе римското, но оваа влада многу тоа перфидно го прави. Оно е убав голем театар дека Македонија ќе се прероди, ќе се реформира во 100 чекори, дека ќе тече мед и млеко, испадна дека е една голема шарена невистина. Македонија оди во погрешна насока, конфликтноста расте и јас се плашам дека може да бидеме сведоци на уште многу лоши настани, за кои навистина не сакам да се случат и не сакам ни да помислам какви треба да бидат. Но одговорот на тоа прашање се наоѓа на Илинденска безброј. Има еден човек кој е одговорен за сето ова и тој човек треба да биде свесен дека народот, државата и сето она што денеска го нарекува Македонија оди во погрешна насока. Ви благодарам што беше наш гостин. Вечерва со нас во Куманово е Петар Атанасов, редовен професор на УКИМ, член на извршниот одбор на СДСМ и председател на Комисијата за образование во Социјалдемократскиот сојуз. Професоре, добро вечер. Добре дојдовте во Куманово. Причината што денеска сте со нас е објавувањето на наводните прислушувани разговори за политички личности од Куманово. Дојдовте заедно со високото партиско раководство и цел ден сте овде. Што се случуваше во Куманово денеска од ваша перспектива? Имавме повеќе активности, целиот врв на партијата, целото раководство беше на гости денес во Куманово и се случува неколку работи, имавме средби со најразлични целни групи, при тоа со обелодение уште неколку прислушувани разговори во врска со изборите и како тоа ВМРО ДПМН работел за време на изборите, тоа го слушнаа сите граѓани, но и се случи еден прекрасен општонароден собир на кој присуствуваше речиси цел град, неколку илјади граѓани повеќе од тоа, каде што лидерот на СДСМ Зоран Заев побара подршка од граѓаните, од сите граѓани без разлика на разликите, без разлика на тоа кој во која партија членува, да се спротиставиме на она што денеска навистина ја мачи Македонија, а тоа е една лоша власт. Вечерва во Куманово видовме дека македонското знаме е споено со албанското знаме и со знамењата на другите националности. Дали сметате дека од социолошка гледна точка можеби целата оваа афера на некој начин само ќе ги приближи народите? Да, се случува еден интересен феномен, тоа го осетивме уште за време на есента, некако граѓаните како сами да се зближија. Најпрвен се зближија студентите, потоа се зближија хонорарците, па се зближија денес средношколците, едноставно сите сватија дека имаат заеднички непријатели. Оваа сплотеност, независно од која група доаѓа, од која заедница, е интересен феномен, ако земеме предвид што на назад се случувало во Република Македонија, и мислам дека една паметна политичка опција ова треба да го негува, да го гради и да се овозможи оваа енергија, позитивна енергија во која се врзаа сите граѓани со едно заедништво, да ја направиме конечно Македонија држава на сите граѓани,
на секој оно што ја чувствува како своја и да направиме подобар дом за сите. Навистина нешто прекрасно што само треба да се доживее, тоа го видовме вечерва на Народниот собир, каде што беа изврзани повеќе знамиња и тоа дава едно убаво чувство на исполнетост, на позитивна енергија, дека всушност луѓето, граѓаните на Република Македонија сакаат да живеат подобро. Тоа е таа порака и символика што ја примаме. Еве веќе во Македонија се објавија некаде околу 16 прислушувани разговори или сет од разговори. Што мислите, се наоѓа ли во Македонија во една длабока политичка криза после се што е објавено или ќе запаѓаме уште во една поголема политичка криза? Има неколку елементи оваа криза што веќе трае подолго време. Кризата всушност започна на 24 декември 2012 година. Потоа кризата се продлабочи минатата година, кога бевме сведоци на едни криминални избори кои Социјалдемократскиот сојуз не ги призна. Денеска Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза, во која може да се препознае институционална криза, може да се препознае демократски дефицит и може да се препознае како некој или една група луѓе која окупира политичката партија наречена ВМРО ДПМНЕ, си игра со народот, со граѓаните и буквално се обидува да се ги исполни своите желби, кои гледаме како звучат кога ги прикажуваме разговорите што се снимени од самата иста власт на начин недозволен со устав и со закон, а они обратно ги обвинуваат за тоа, го обвинуваат лидерот Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Кризата може да се продлабочува, може ќе бидеме сведоци на уште поголема криза и уште по-неубава атмосфера, затоа што гледаме и покрај напорите што Социјалдемократскиот сојуз ги прави за откривање на вистината и покрај напорите што во одредени периоди даваме шанса да се случи некаков диалог, некаков разговор, да Македонија изведеме на прав пат, ние наидуваме на зид, на еден мол и на една политичка гарнитура која со секое наше откривање на вистината за Македонија, мислам дека уфрлат во уште поголема брзина и ја водат Македонија во засега непознат правец. Можеби ќе бидеме сведоци на уште поголеми случувања и затоа ние како партија апелираме и сакаме да кажеме оваа влада да си оди, да се формира неопределена една влада, преодна влада или експертска влада, кој како нека ја нарече, во Македонија по долго време, по 10 години се случат фери демократски избори, па народот нека одлучи која политичка опција или која политичка партија ќе ја води Македонија понатаму. Само тоа се бара во овој момент и мислам сите барања на Социјалдемократскиот сојуз се споени во ова едно. Да има преодна влада и конечно да влеземе во помирни политички води, затоа што основната цел на секоја држава е на народот да му возможите добар живот. А тоа во Република Македонија во овој момент оваа гарнитура не го прави. Веќе споменавте преодна влада. Како е осмислен тој концепт на преодна влада? Кои луѓе ќе членуваат во таа преодна влада? Дали Социјалдемократскиот сојуз веќе разговараше на таа тема? Еби да кажеме дека владачката гарнитура ќе се сложи да прифати преодна влада. Кој би бил во таа влада? Како би изгледало сето тоа? Секако интересно прашање, но тоа би било предмет на разговори и преговори на субјектите што би биле вклучени во тоа. Има разни моделитети, има разни комбинации, но мислиме дека тоа е во овој момент единствена опција за излез од политичката криза. Ако ја пратевте изјавата на британскиот амбасадор, тој кажа дека оваа точка треба да биде предмет на разговори. Значи за тоа ќе разговараме. Кој ќе членува во оваа преодна влада? Колкав ќе биде мандатот? Со што ќе се бави? Е работа на договор кој треба да биде нешто што ќе биде предмет на договор помеѓу политичките сили во Република Македонија и секако со посредство на меѓународен фактор, затоа што видовме дека ние овде сами со себе не можеме да излеземе на крај. Имаме една влада која наместо да седне и да разговара за да Македонија ја однесиме таму каде што сакаат граѓаните, ние немаме соговорник. Еве гледате што се случува. Морам да потенцирам дека еден многу важен момент беше минатата година, кога лидерот Зоран Заев седна заедно со премиерот Груевски или со лидерот на ВМРО ДПМНЕ да се каже каде Македонија, како Македонија да се извлече од кризата. Видете како беше злоупотребена
таа средба или тие две или колку средби беа тајно снимани со посебни истражни мерки и беа направени достапни за јавноста, се разбира, тоа беше во собственост на владата. Денеска веќе сме во уште полоша ситуација. Веројатно и ова тема за преодна влада ќе биде еден горчлив залак за ВМРО ДПМН, но ние не сме спремни на никаков компромис во овој момент во однос на таа тема. Затоа и како извршен одбор, и како централен одбор, но и на ова што беше средба во Брисел, беше потенцирано. Сакаме преодна влада, да имаме фери демократски избори, да се смени првиот човек на јавното обвинителство, да се сменат гарнитурата уредничка на Македонската радиотелевизија, па да разговараме во нормални политички околности за што е добро за граѓаните и за Македонија. Тоа во овој момент не е случај. Споменавте британскиот амбасадор, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз обзнани дека предмет на прислушкувани разговори се и 6 амбасадори кои што работат во Македонија. Дали сметате дека во докажување на валидноста на овие разговори тоа ќе има некакви репрекуси по Македонија по прашање на евроинтегративните процеси? Дали мислите дека Европска унија во овој случај би можела да го преиспита нашето членство во и преговорите и давање на датум за преговори на Македонија? Јас како припадник и член на високото раководство во Социјалдемократскиот сојуз воопшто не посакувам ништо да се случи на Македонија лошо, што би не однело надвор од патот на кој треба да чекори една демократска земја. Се разбира, дали ќе има реперкусии или не, зависи не од Социјалдемократскиот сојуз, туку од ВМРО ДПМН и лидерот Груевски. Ако се однесуваме рационално, разумно и ако и сакаме добро на Македонија, веројатно нема да дојде до тоа. Но какви реперкусии или последици би имало она што ќе се случува или ако кризата се продлабочува, не би можел да кажам во овој момент, но се надевам дека нема да се дојде до таа ситуација. Што се однесува до она што се случи и што беше обелоденето дека амбасадори на неколку големи познати земји се дел од ова прислушување или од оваа афера, навистина немам зборови. Такво срамење на Република Македонија пред светот до сега не сме доживеале. Вие според меѓународни договори и конвенции, според Виенската конвенција немате право тоа да го правите. Ако сте го направиле, треба да сносите одговорност. Во овој момент сите треба да се насочиме кон една точка, кон лидерството на ВМРО ДПМН и сето она што го правеле во овие години. Тука треба да се насочиме и тоа треба да биде казнето. И од народот, и на фери демократски избори, секако од сите оние што всушност се нашле во ова, како да кажам, осило или во една ситуација каде што некој си играл играчки со нешто што се нарекува моќ. Дали сметате дека можеби Македонија во конкретниот случај ги користи искуствата од европските држави само за работи за кои што лично и одговара на Македонија? Еве, сведоци сме дека вие сте професор на УКИМ, користиме разни искуства од европските држави по прашање на екстерно тестирање, преземаме модели од европските држави, но сето тоа во Македонија наидува на еден отпор. Што се случува, еве, конкретно ги преземаме тие искуства, како тоа се одрази во македонското образование? Сведоци сме дека имавме многу протести и бранувања. Сите протести и бранувања не беа случајни. Тоа беше еден отпор насочен кон лошите политики на владата во образованието воопшто, и во основното, и во средното, и во високото образование. Кога преземате реформи или длабоки промени во сектор како што е образованието, каде што ви е све изврзано, вие не можете да интервенирате во основното и средното, а тоа да нема последици во високото. Сведоци бевме на интервенција на некакви големи проекти кои всушност не го градат, не го стабилизираат и не го интегрираат образованието, туку го уриваат. Бевме сведоци на многу проекти кои се нарекуваат образовни, но беа политички, со цел да се врши притисоци врз наставниците, да се казнуваат луѓето во образованието, да се држат под страв, да се негува една гласачка машинерија, ако можам така да кажам. Тука имаше и вработувања, и притисоци, и не знам што се. Реформите или промените во образованието треба да се направат со цел да се дојде до нешто подобро. Ако вашата состојба е некаде под нула, или ако вашиот квалитет на она што го поседувате е низок, мора да го подигате. Морате да правите измени за да направите некаков подобар квалитет. Но тоа не може да се прави преку паушални политички проекти. Не можете да извлечете еден предмет и да го смените. Не можете да држите обука за важни големи проекти само еден викенд во август.
Не можете да имитирате или да преземате готови решенија од модели на попаметни држави, а во Македонија имаме ниска политичка култура, низок стандард, имаме рурално население каде што децата не можат да си дозволат луксузи како што се, не знам, паметни телефони, компјутери и многу други работи кои влијаат врз овој процес. Комплетно сведоци сме на образование кое е пред распад, образование кое што не произведува квалитет и образование кое насушно му се потребни вистински промени, за да може да се постават работите на своје место, од почетокот до крај. Проектите на владата во кои има многу пари, во кои има многу дигитални направи, во кои има многу набавки тендерски во врска со образованието, се многу атрактивни за владата. Јас апелирам владата, и ако има намера и понатаму да прави такви проекти, како што е проектот кој никој не им го бара, така наречен таблет компјутери, владата има и Министерството многу поприоритетни работи. Треба инфраструктурата да се доврши, треба на децата да им се овозможат квалитетни учебници, треба да се инвестира во наставниците, а не да се заплашуваат, да се повлечат лошите политики и закони за дисперзираните студии, да се направат измени во средното стручно образование и да заборават проекти како што се најавената Академија за наставници и екстерно тестирање, кои само служат на политичките амбиции на ВМРО. Да, спомнавте екстерно тестирање, имавме студентски протести. Докаде тој процес со реформите во образованието, во високото образование конкретно? Еве сега ги гледаме и средношколците негодуваат за воведување математика. Што се случува со високото образование? Течат преговорите, се работи нешто на таа тема? Она што го гледаме, ја гледаме владата како пишманаџија. Се што предложи се враќа назад и ретерира. Воведува едно нешто па се вратија назад. Студентите притиснаа, попушти владата, донесоа измени, ги вратија измените. Последното, гледате, наспроти средношколските протести, повлекоа и направија измени во државната матура. Ако на владата толку и се драги овие реформи, толку верува, зошто се повлекува? Од другата страна имаме групи кои протестираат против. Навистина ги разбирам. Сите оние што излегоа и кажува не, дадоа и анализи, дадоа факти и дадоа аргументи зошто не е добро екстерното тестирање. Ако вашите образовни програми се насочени да имате неколку нивоа на кои децата ги учите, ниво на запознавање, на паметење, на користење на знаење, на употреба на знаење, вие со екстерното користење останувате на само на првото ниво, на меморирање и воведувате реформа за која трошите не знам колку милиони евра. И на сите им кажувате дека е тоа добро. Кога групи ви доаѓаат назад, студентите ви се бунат, професорите се бунат, наставниците, средношколците, вие немате решение. Зошто? Причината е едноставна. Сите големи реформи или сите големи интервенции на Министерството образование, на сите нивни 6 или 7 министри за овие 8 години, се должат на тоа што не е направена никаква анализа. Министерството за образование носи реформи големи, а не знае каква е состојбата. Никој не е против некаква еволуација, никој не е против некакви реформи, никој не е против нешто да се промени. Но да промените закон за високо образование 16 или 17 пати, вие сега не знаете нити што имате, нити што ви е замрзнато, ниту на кои членови имате мориториум, нити не знаете што е справедливо. Ние во високото образование, јас каде што работам, ние не знаеме што сега важи во овој момент. Затоа што во 3 наврати за 15 месеци неколку пати се променија тие ставки во високото образование. Она што е театар и што е глума, дека некој подготвува некаков нов закон за високо образование, е една голема лажга на Министерството за образование. Ниту ќе има нов закон за високо образование, нити некој ќе направи нешто, нити па нешто ќе го спроведе. Да се вратиме, да бидеме реални, дека оваа власт покажа дека не знае да прави реформи и дека се она што го направи беше на штета на наставниците, студентите и учесниците во основното и средното образование. Студентите можеме да очекуваме повторно да ги видиме на улица во случај ова да не профункционира, што беше како последно договорено? Тоа ќе треба нив да ги прашате. Така, едно финално прашање, професоре, каде се движи Македонија моментално? Многу погрешна насока. Во многу погрешна насока, во подолг период гледаме што се случува, во овие 20-25 години никогаш немало поголема конфликтност меѓу групите. Гледате, има конфликтност во ткивото, во општественото ткиво. Тоа е најопасно.
Вие може да имате некаков етнички инцидент, може да имате безбедносен инцидент, но кога ви се кине ткивото во општеството, кога имате конфликтност, кога расте тензијата, кога имате агресија и кога имате влада која сето ова го дозира и игра на картата на она раздели па владе римското, но оваа влада многу тоа перфидно го прави. Оно е убав голем театар дека Македонија ќе се прероди, ќе се реформира во 100 чекори, дека ќе тече мед и млеко, испадна дека е една голема шарена невистина. Македонија оди по погрешна насока, конфликтноста расте и јас се плашам дека може да бидеме сведоци на уште многу лоши настани, за кои навистина не сакам да се случат и не сакам ни да помислат какви треба да бидат. Но одговорот на тоа прашање се наоѓа на Илинденска безброј. Има еден човек кој е одговорен за се тоа и тој човек треба да биде свесен дека народот, државата и се тоа што денеска го нарекува Македонија оди во погрешна насока. Ви благодарам што беше наш гостин. Вечерва со нас во Куманово е Петар Атанасов, редовен професор на УКИМ, член на извршниот одбор на СДСМ и председател на Комисијата за образование во Социјалдемократскиот сојуз. Професоре, добро вечер. Добре дојдовте во Куманово. Причината што денеска сте со нас е објавувањето на наводните прислушувани разговори за политички личности од Куманово. Дојдовте заедно со високото партиско раководство и цел ден сте овде. Што се случуваше во Куманово денеска од ваша перспектива? Имавме повеќе активности, целиот врв на партијата, целото раководство беше на гости денес во Куманово и се случува неколку работи, имавме средби со најразлични целни групи, при тоа со обелодение уште неколку прислушувани разговори во врска со изборите и како тоа ВМРО да помине работа за време на изборите, тоа го слушнаа сите граѓани, но и се случи еден прекрасен општонароден собир на кој присуствуваше речиси цел град, неколку илјади граѓани повеќе од тоа, каде што лидерот на СДСМ Зоран Заев побара подршка од граѓаните, од сите граѓани без разлика на разликите, без разлика на тоа кој во која партија членува, да се спротиставиме на она што денеска навистина ја мачи Македонија, а тоа е една лоша власт. Вечерва во Куманово видовме дека македонското знаме е споено со албанското знаме и со знамењата на другите националности. Дали сметате дека од социолошка гледна точка можеби целата оваа афера на некој начин само ќе ги приближи народите? Да, се случува еден интересен феномен, тоа го осетивме уште за време на есента, некако граѓаните како сами да се сближија. Најпрвен се сближија студентите, потоа се сближија хонорарците, па се сближија денес средношколците. Едноставно сите сватија дека имаат заеднички непријатели. Оваа сплотеност, независно од која група доаѓа, од која заедница, е интересен феномен ако земеме предвид што на назад се случувало во Република Македонија и мислам дека една паметна политичка опција ова треба да го негува, да го гради и да се овозможи оваа енергија, позитивна енергија во која се врзаа сите граѓани со едно заедништво да ја направиме конечно Македонија држава на сите граѓани, на секој оно што ја чувствува како своја и да направиме подобар дом за сите. Навистина нешто прекрасно што само треба да се доживее, тоа го видовме вечерва на Народниот собир, каде што беа изврзани повеќе знамења и тоа дава едно убаво чувство на исполнетост, на позитивна енергија, дека всушност луѓето, граѓаните на Република Македонија сакаат да живеат подобро. Тоа е таа порака и символика што ја примаме. Еве веќе во Македонија се објавија некаде околу 16 прислушувани разговори или сет од разговори. Што мислите, се наоѓа ли во Македонија во една длабока политичка криза после се што е објавено или ќе запаѓаме уште во една поголема политичка криза? Има неколку елементи оваа криза што веќе трае подолго време. Кризата всушност започна на 24 декември 2012 година. Потоа кризата се подлабочи минатата година, кога бевме сведоци на едни криминални избори кои Социјалдемократскиот сојуз не ги призна. Денеска Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза во која може да се препознае институционална криза, може да се препознае демократски дефицит и може да се препознае како некој или една група луѓе која окупира
политичката партија наречена ВМРО ДПМН си игра со народот, со граѓаните и буквално се обидува да се ги исполни своите желби, кои гледаме како звучат кога ги прикажуваме разговорите што се снимени од самата иста власт на начин недозволен со устав и со закон, а они обратно ги обвинуваат за тоа, го обвинуваат лидерот Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Кризата може да се продловочува, може ќе бидеме сведоци на уште поголема криза и уште по-неубава атмосфера, затоа што гледаме и покрај напорите што Социјалдемократскиот сојуз ги прави за откривање на вистината и покрај напорите што во одредени периоди даваме шанса да се случи некаков диалог, некаков разговор, да Македонија изведеме на прав пат, ние наидуваме на зид, на еден мол и на една политичка гарнитура која со секое наше откривање на вистината за Македонија мислам дека уфрлат во уште поголема брзина и ја водат Македонија во засега непознат правец. Можеби ќе бидеме сведоци на уште поголеми случувања и затоа ние како партија апелираме и сакаме да кажеме оваа влада да си оди, да се формира неопределена една влада, преодна влада или експертска влада, кој како нека ја нарече, во Македонија по долго време, по 10 години се случат фери демократски избори, па народот нека одлучи која политичка опција или која политичка партија ќе води Македонија понатаму. Само тоа се бара во овој момент и мислам сите барања на Социјалдемократскиот сојуз се споени во ова едно. Да има преодна влада и конечно да влеземе во помирни политички води, затоа што основната цел на секоја држава е на народот да му возможите добар живот. А тоа во Република Македонија во овој момент оваа гарнитура не го прави. Веќе споменавте преодна влада. Како е осмислен тој концепт на преодна влада? Кои луѓе ќе членуваат во таа преодна влада? Дали Социјалдемократскиот сојуз веќе разговараше на таа тема? Еби да кажеме дека владачката гарнитура ќе се сложи да прифати преодна влада. Кој би бил во таа влада? Како би изгледало сето тоа? Секако интересно прашање, но тоа би било предмет на разговори и преговори на субјектите што би биле вклучени во тоа. Има разни модалитети, има разни комбинации, но мислиме дека тоа е во овој момент единствена опција за излез од политичката криза. Ако ја пратевте изјавата на британскиот амбасадор, тој кажа дека оваа точка треба да биде предмет на разговори. Значи за тоа ќе разговараме. Кој ќе членува во оваа преодна влада? Колкав ќе биде мандатот? Со што ќе се бави? Е работа на договор кој треба да биде нешто што ќе биде предмет на договор помеѓу политичките сили во Република Македонија и секако со посредство на меѓународен фактор, затоа што видовме дека ние овде сами со себе не можеме да излеземе на крај. Имаме една влада која наместо да седне и да разговара за да Македонија ја однесиме таму каде што сакаат граѓаните, ние немаме соговорник. Еве гледате што се случува. Морам да потенцирам дека еден многу важен момент беше минатата година, кога лидерот Зоран Заев седна заедно со премиерот Груевски или со лидерот на ВМРО ДПМН да се каже каде Македонија, како Македонија да се излече од кризата. Видете како беше злоупотребена таа средба или тие две или колку средби беа. Беа тајно снимани со посебни истражни мерки и беа направени достапни за јавноста, се разбира. Тоа беше во собственост на владата. Денеска веќе сме во уште полоша ситуација. Веројатно и ова тема за преодна влада ќе биде еден горчлив залак за ВМРО ДПМН, но ние не сме спремни на никаков компромис во овој момент во однос на таа тема. Затоа и како извршен одбор, и како централен одбор, но и на ова што беше средба во Брисел, беше потенцирано. Сакаме преодна влада, да имаме фери демократски избори, да се смени првиот човек на јавното обвинителство, да се сменат гарнитурата уредничка на Македонската радиотелевизија, па да разговараме во нормални политички околности за што е добро за граѓаните и за Македонија. Тоа во овој момент не е случај. Споменавте британскиот амбасадор. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз обзнани дека предмет на прислушкувани разговори се и 6 амбасадори кои што работат во Македонија. Дали сметате дека по докажување на валидноста на овие разговори тоа ќе има некакви репрекуси по Македонија по прашање на евроинтегративните процеси? Дали мислите дека Европска унија во овој случај би можела да го преиспита нашето членство и преговорите и давање на датум за преговори на Македонија?
Јас како припадник и член на високото раководство во Социјалдемократскиот сојуз воопшто не посакувам ништо да се случи на Македонија лошо, што би не однело надвор од патот на кој треба да чекори една демократска земја. Се разбира, дали ќе има реперкусии или не, зависи не од Социјалдемократскиот сојуз, туку од ВМРО, ДПМН и лидерот Груевски. Ако се однесуваме рационално, разумно и ако и сакаме добро на Македонија, веројатно нема да дојде до тоа. Но какви реперкусии или последици би имало она што ќе се случува или ако кризата се продлабочува, не би можел да кажам во овој момент, но се надевам дека нема да се дојде до таа ситуација. Што се однесува до она што се случи и што беше обелоденето дека амбасадори на неколку големи познати земји се дел од ова прислушување или од оваа афера, навистина немам зборови. Такво срамење на Република Македонија пред светот до сега не сме доживеале. Вие според меѓународни договори и конвенции, според Виенската конвенција немате право тоа да го правите. Ако сте го направиле, треба да сносите одговорност. Во овој момент сите треба да се насочиме кон една точка, кон лидерството на ВМРО ДПМН и сето она што го правеле во овие години. Тука треба да се насочиме и тоа треба да биде казнето. И од народот, и на фери демократски избори, секако од сите оние што всушност се нашле во ова, како да кажам, осило или во една ситуација каде што некој си играл играчки со нешто што се нарекува моќ. Дали сметате дека можеби Македонија во конкретниот случај ги користи искуствата од европските држави само за работи за кои што лично и одговара на Македонија? Еве, сведоци сме дека вие сте професор на УКИМ, користиме разни искуства од европските држави по прашање на екстерно тестирање, преземаме модели од европските држави, но сето тоа во Македонија наидува на еден отпор. Што се случува, еве, конкретно ги преземаме тие искуства, како тоа се одрази во македонското образование? Сведоци сме дека имавме многу протести и бранувања. Сите протести и бранувања не беа случајни. Тоа беше еден отпор насочен кон лошите политики на владата во образованието воопшто, и во основното, и во средното, и во високото образование. Кога преземате реформи или длабоки промени во сектор како што е образованието, каде што ви е све изврзано, вие не можете да интервенирате во основното и средното, а тоа да нема последици во високото. Сведоци бевме на интервенција на некакви големи проекти кои всушност не го градат, не го стабилизираат и не го интегрираат образованието, туку го уриваат. Бевме сведоци на многу проекти кои се нарекуваат образовни, но беа политички, со цел да се врши притисоци врз наставниците, да се казнуваат луѓето во образованието, да се држат под страв, да се негува една гласачка машинерија, ако можам така да кажам. Тука имаше и вработувања, и притисоци, и не знам што се. Реформите или промените во образованието треба да се направат со цел да се дојде до нешто подобро. Ако вашата состојба е некаде под нула, или ако вашиот квалитет на она што го поседувате е низок, мора да го подигате. Морате да правите измени за да направите некаков подобар квалитет. Но тоа не може да се прави преку паушални и политички проекти. Не можете да извлечете еден предмет и да го смените. Не можете да држите обука за важни големи проекти само еден викенд во август. Не можете да имитирате или да преземате готови решенија од модели на попаметни држави, а во Македонија имаме ниска политичка култура, низок стандард, имаме рурално население каде што децата не можат да си дозволат луксузи како што се, не знам, паметни телефони, компјутери и многу други работи кои влијаат врз овој процес. Комплетно сведоци сме на образование кое е пред распад, образование кое што не произведува квалитет и образование кое насушно му се потребни вистински промени, за да може да се постават работите на свое место, од почетокот до крај. Проектите на владата во кои има многу пари, во кои има многу дигитални направи, во кои има многу набавки тендерски во врска со образованието, се многу атрактивни за владата. Јас апелирам владата, ако има намера и понатаму да прави такви проекти, како што е проектот кој никој не им го бара, така наречен таблет компјутери, владата има и Министерството многу по-приоритетни работи. Треба инфраструктурата да се доврши, треба на децата да им се овозможат квалитетни учебници, треба да се инвестира во наставниците, а не да се заплашуваат, да се повлечат лошите
политики и закони за дисперзираните студии, да се направат измени во средното стручно образование и да заборават проекти како што се најавената Академија за наставници и екстерно тестирање, кои само служат на политичките амбиции на ВМРО. Да, спомнавте екстерно тестирање, имавме студентски протести. Докаде тој процес со реформите во образованието, во високото образование конкретно? Еве сега ги гледаме и средношколците негодуваат за воведување математика. Што се случува со високото образование? Течат преговорите, се работи нешто на таа тема? Она што го гледаме, ја гледаме владата како пишманаџија. Се што предложи се враќа назад и ретерира. Воведоа едно нешто па се вратија назад. Студентите притиснаа, попушти владата. Донесоа измени, ги вратија измените. Последното, гледате, НОКС наспроти средношколските протести, повлекоа и направија измени во државната матура. Ако на владата толку и се драги овие реформи, толку верува, зошто се повлекува? Од другата страна имаме групи кои протестираат против. Навистина ги разбирам. Сите оние што излегоа и кажува не, дадоа и анализи, дадоа факти и дадоа аргументи зошто не е добро екстерното тестирање. Ако вашите образовни програми се насочени да имате неколку нивоа на кои децата ги учите, ниво на запознавање, на паметење, на користење на знаење, на употреба на знаење, вие со екстерното користење останувате на само на првото ниво, на меморирање и воведувате реформа за која трошите не знам колку милиони евра. И на сите им кажувате дека е тоа добро. Кога групи ви доаѓаат назад, студентите ви се бунат, професорите се бунат, наставниците, средношколците, вие немате решение. Зошто? Причината е едноставна. Сите големи реформи или сите големи интервенции на Министерството образование, на сите нивни 6 или 7 министри за овие 8 години, се должат на тоа што не е направена никаква анализа. Министерството за образование носи реформи големи, а не знае каква е состојбата. Никој не е против некаква еволуација, никој не е против некакви реформи, никој не е против нешто да се промени, но да промените закон за високо образование 16 или 17 пати, вие сега не знаете нити што имате, нити што ви е замрзнато, ниту на кои членови имате мориториум, нити не знаете што е справедливо. Ние во високото образование, јас каде што работам, ние не знаеме што сега важи во овој момент. Затоа што во 3 наврати за 15 месеци неколку пати се променија тие ставки во високото образование. Она што е театар и што е глума дека некој подготвува некаков нов закон за високо образование, една голема лажга на Министерството за образование. Ниту ќе има нов закон за високо образование, нити некој ќе направи нешто, нити па нешто ќе го спроведе. Да се вратиме, да бидеме реални, дека оваа власт покажа дека не знае да прави реформи и дека се она што го направи беше на штета на наставниците, студентите и учесниците во основното и средното образование. Студентите можеме да очекуваме повторно да ги видиме на улица во случај ова да не профункционира што беше како последно договорено? Тоа ќе треба нив да ги прашате. Така, едно финално прашање, професоре, каде се движи Македонија моментално? Многу погрешна насока. Во многу погрешна насока, во подолг период гледаме што се случува, во овие 20-25 години никогаш не имало поголема конфликтност меѓу групите. Гледате, има конфликтност во ткивото, во општественото ткиво. Тоа е најопасно. Вие може да имате некаков етнички инцидент, може да имате безбедносен инцидент, но кога ви се кине ткивото во општеството, кога имате конфликтност, кога расте тензијата, кога имате агресија и кога имате влада која се тоа го дозира и игра на картата на она раздели па владе римското, но оваа влада многу тоа перфидно го прави. Оно е убав голем театар дека Македонија ќе се прероди, ќе се реформира во 100 чекори, дека ќе тече мед и млеко, испадна дека е една голема шарена невистина. Македонија оди во погрешна насока, конфликтноста расте и јас се плашам дека може да бидеме сведоци на уште многу лоши настани, за кои навистина не сакам да се случат и не сакам ни да помислат какви треба да бидат. Но одговорот на тоа прашање се наоѓа на Илинденска безброј. Има еден човек кој е одговорен за се тоа и тој човек треба да биде свесен дека народот, државата и сето она што денеска го нарекува Македонија оди во погрешна насока. Ви благодарам што беше наш гостин. Вечерва со нас во Куманово е Петар Атанасов, редовен професор на УКИМ, член на извршниот одбор на СДСМ и председател на Комисијата за образование во Социјалдемократскиот сојуз. Професоре, добро вечер. Добре дојдовте во Куманово. Причината што денеска сте со нас
е објавувањето на наводните прислушувани разговори за политички личности од Куманово. Дојдовте заедно со високото партиско раководство и цел ден сте овде. Што се случуваше во Куманово денеска од ваша перспектива? Имавме повеќе активности, целиот врв на партијата, целото раководство беше на гости денес во Куманово и се случува неколку работи, имавме средби со најразлични целни групи, при тоа со обелодение уште неколку прислушувани разговори во врска со изборите и како тоа ВМРО ДПМН работел за време на изборите, тоа го слушнаа сите граѓани, но и се случи еден прекрасен општонароден собир на кој присуствуваше речиси цел град, неколку илјади граѓани повеќе од тоа, каде што лидерот на СДСМ Зоран Заев побара поддршка од граѓаните, од сите граѓани без разлика на разликите, без разлика на тоа кој во која партија членува, да се спротиставиме на она што денеска навистина ја мачи Македонија, а тоа е една лоша власт. Вечерва во Куманово видовме дека македонското знаме е споено со албанското знаме и со знамињата на другите националности. Дали сметате дека од социолошка гледна точка можеби целата оваа афера на некој начин само ќе ги приближи народите? Да, се случува еден интересен феномен, тоа го осетивме уште за време на есента. Некако граѓаните како сами да се зближија. Најпрвен се зближија студентите, потоа се зближија хонорарците, па се зближија денес средношколците. Едноставно сите сватија дека имаат заеднички непријатели. Оваа сплотеност, независно од која група доаѓа, од која заедница, е интересен феномен, ако земеме предвид што на назад се случувало во Република Македонија, и мислам дека една паметна политичка опција ова треба да го негува, да го гради и да се овозможи оваа енергија, позитивна енергија во која се врзаа сите граѓани со едно заедништво, да ја направиме конечно Македонија држава на сите граѓани, на секој оно што ја чувствува како своја и да направиме подобар дом за сите. Навистина нешто прекрасно што само треба да се доживее, тоа го видовме вечерва на Народниот собир, каде што беа изврзани повеќе знамиња и тоа дава едно убаво чувство на исполнетост, на позитивна енергија, дека всушност луѓето, граѓаните на Република Македонија сакаат да живеат подобро. Тоа е таа порака и символика што ја примаме. Еве веќе во Македонија се објавија некаде околу 16 прислушувани разговори или сет од разговори. Што мислите, се наоѓа ли во Македонија во една длабока политичка криза после се што е објавено или ќе запаѓаме уште во една поголема политичка криза? Има неколку елементи оваа криза што веќе трае подолго време. Кризата всушност започна на 24 декември 2012 година. Потоа кризата се продлабочи минатата година, кога бевме сведоци на едни криминални избори кои Социјалдемократскиот сојуз не ги призна. Денеска Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза, во која може да се препознае институционална криза, може да се препознае демократски дефицит и може да се препознае како некој или една група луѓе која окупира политичката партија наречена ВМРО ДПМН, си игра со народот, со граѓаните и буквално се обидува да се ги исполни своите желби, кои гледаме како звучат кога ги прикажуваме разговорите што се снимени од самата иста власт на начин недозволен со устав и со закон, а они обратно ги обвинуваат за тоа, го обвинуваат лидерот Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Кризата може да се продлабочува, може ќе бидеме сведоци на уште поголема криза и уште по-неубава атмосфера, затоа што гледаме и покрај напорите што Социјалдемократскиот сојуз ги прави за откривање на вистината и покрај напорите што во одредени периоди даваме шанса да се случи некаков диалог, некаков разговор, да Македонија изведеме на прав пат, ние наидуваме на зид, на еден мол и на една политичка гарнитура која со секое наше откривање на вистината за Македонија, мислам дека уфрлат во уште поголема брзина и ја водат Македонија во засега непознат правец. Можеби ќе бидеме сведоци на уште поголеми случувања и затоа ние како партија апелираме и сакаме да кажеме оваа влада да си оди, да се формира неопределена една влада, преодна влада,
или експертска влада, кој како нека ја нарече, во Македонија по долго време, по 10 години се случат фери демократски избори, па народот нека одлучи која политичка опција или која политичка партија ќе ја води Македонија понатаму. Само тоа се бара во овој момент и мислам сите барања на Социјалдемократскиот сојуз се споени во ова едно. Да има преодна влада и конечно да влеземе во помирни политички води, затоа што основната цел на секоја држава е на народот да му возможите добар живот. А тоа во Република Македонија во овој момент оваа гарнитура не го прави. Веќе споменавте преодна влада. Како е осмислен тој концепт на преодна влада? Кои луѓе ќе членуваат во таа преодна влада? Дали Социјалдемократскиот сојуз веќе разговараше на таа тема? Еби да кажеме дека владачката гарнитура ќе се сложи да прифати преодна влада. Кој би бил во таа влада? Како би изгледало сето тоа? Секако интересно прашање, но тоа би било предмет на разговори и преговори на субјектите што би биле вклучени во тоа. Има разни моделитети, има разни комбинации, но мислиме дека тоа е во овој момент единствена опција за излез од политичката криза. Ако ја пратевте изјавата на британскиот амбасадор, тој кажа дека оваа точка треба да биде предмет на разговори. Значи за тоа ќе разговараме. Кој ќе членува во оваа преодна влада? Колкав ќе биде мандатот? Со што ќе се бави? Е работа на договор кој треба да биде нешто што ќе биде предмет на договор помеѓу политичките сили во Република Македонија и секако со посредство на меѓународен фактор, затоа што видовме дека ние овде сами со себе не можеме да излеземе на крај. Имаме една влада која наместо да седне и да разговара за да Македонија ја однесиме таму каде што сакаат граѓаните, ние немаме соговорник. Еве гледате што се случува. Морам да потенцирам дека еден многу важен момент беше минатата година, кога лидерот Зоран Заев седна заедно со премиерот Груевски или со лидерот на ВМРО ДПМН да се каже каде Македонија, како Македонија да се извлече од кризата. Видете како беше злоупотребена таа средба или тие две или колку средби беа. Беа тајно снимани со посебни истражни мерки и беа направени достапни за јавноста, се разбира. Тоа беше во собственост на владата. Денеска веќе сме во уште полоша ситуација. Веројатно и ова тема за преодна влада ќе биде еден горчлив залак за ВМРО ДПМН, но ние не сме спремни на никаков компромис во овој момент во однос на таа тема. Затоа и како извршен одбор, и како централен одбор, но и на ова што беше средба во Брисел, беше потенцирано. Сакаме преодна влада, да имаме фери демократски избори, да се смени првиот човек на јавното обвинителство, да се сменат гарнитурата уредничка на Македонската радиотелевизија, па да разговараме во нормални политички околности за што е добро за граѓаните и за Македонија. Тоа во овој момент не е случај. Споменавте британскиот амбасадор. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз обзнани дека предмет на прислушкувани разговори се и 6 амбасадори кои што работат во Македонија. Дали сметате дека по докажување на валидноста на овие разговори тоа ќе има некакви репрекуси по Македонија по прашање на евроинтегративните процеси? Дали мислите дека Европска унија во овој случај би можела да го преиспита нашето членство во и преговорите и давање на датум за преговори на Македонија? Јас како припадник и член на високото раководство во Социјалдемократскиот сојуз воопшто не посакувам ништо да се случи на Македонија лошо, што би не однело надвор од патот на кој треба да чекори една демократска земја. Се разбира, дали ќе има реперкусии или не, зависи не од Социјалдемократскиот сојуз, туку од ВМРО ДПМН и лидерот Груевски. Ако се однесуваме рационално, разумно и ако и сакаме добро на Македонија, веројатно нема да дојде до тоа. Но какви реперкусии или последици би имало она што ќе се случува или ако кризата се продлабочува, не би можел да кажам во овој момент, но се надевам дека нема да се дојде до таа ситуација. Што се однесува до она што се случи и што беше обелоденето дека амбасадори на неколку големи познати земји се дел од ова прислушување или од оваа афера, навистина немам зборови. Такво срамење на Република Македонија пред светот до сега не сме доживеале. Вие според меѓународни договори и конвенции, според Виенската конвенција немате право тоа да го правите. Ако сте го направиле, треба да сносите одговорност. Во овој момент сите треба да се насочиме кон една точка, кон лидерството на ВМРО ДПМН и сето она што го правеле во овие години. Тука треба да се насочиме и тоа треба да биде казнето и од народот,
и на фери демократски избори, секако од сите оние што всушност се нашле во ова, како да кажам, осило или во една ситуација каде што некој си играл играчки со нешто што се нарекува моќ. Дали сметате дека можеби Македонија во конкретниот случај ги користи искуствата од европските држави само за работи за кои што лично и одговара на Македонија? Еве, сведоци сме дека вие сте професор на УКИМ, користиме разни искуства од европските држави по прашање на екстерно тестирање, преземаме модели од европските држави, но сето тоа во Македонија наидува на еден отпор. Што се случува, еве, конкретно ги преземаме тие искуства, како тоа се одрази во македонското образование? Сведоци сме дека имавме многу протести и бранувања. Сите протести и бранувања не беа случајни. Тоа беше еден отпор насочен кон лошите политики на владата во образованието воопшто, и во основното, и во средното, и во високото образование. Кога преземате реформи или длабоки промени во сектор како што е образованието, каде што ви е све изврзано, вие не можете да интервенирате во основното и средното, а тоа да нема последици во високото. Сведоци бевме на интервенција на некакви големи проекти кои всушност не го градат, не го стабилизираат и не го интегрираат образованието, туку го уриваат. Бевме сведоци на многу проекти кои се нарекуваат образовни, но беа политички, со цел да се врши притисоци врз наставниците, да се казнуваат луѓето во образованието, да се држат под страв, да се негува една гласачка машинерија, ако можам така да кажам. Тука имаше и вработувања, и притисоци, и не знам што се. Реформите или промените во образованието треба да се направат со цел да се дојде до нешто подобро. Ако вашата состојба е некаде под нула, или ако вашиот квалитет на она што го поседувате е низок, мора да го подигате. Морате да правите измени за да направите некаков подобар квалитет. Но тоа не може да се прави преку паушални и политички проекти. Не можете да извлечете еден предмет и да го смените. Не можете да држите обука за важни големи проекти само еден викенд во август. Не можете да имитирате или да преземате готови решенија од модели на попаметни држави, а во Македонија имаме ниска политичка култура, низок стандард, имаме рурално население каде што децата не можат да си дозволат луксузи како што се, не знам, паметни телефони, компјутери и многу други работи кои влијаат врз овој процес. Комплетно сведоци сме на образование кое е пред распад, образование кое што не произведува квалитет и образование кое насушно му се потребни вистински промени, за да може да се постават работите на своје место, од почетокот до крај. Проектите на владата во кои има многу пари, во кои има многу дигитални направи, во кои има многу набавки тендерски во врска со образованието, се многу атрактивни за владата. Јас апелирам владата, и ако има намера и понатаму да прави такви проекти, како што е проектот кој никој не им го бара, така наречен таблет компјутери, владата има и Министерството многу поприоритетни работи. Треба инфраструктурата да се доврши, треба на децата да им се овозможат квалитетни учебници, треба да се инвестира во наставниците, а не да се заплашуваат, да се повлечат лошите политики и закони за дисперзираните студии, да се направат измени во средното стручно образование и да заборават проекти како што се најавената Академија за наставници и екстерно тестирање, кои само служат на политичките амбиции на ВМРО. Да, спомнавте екстерно тестирање, имавме студентски протести. Докаде тој процес со реформите во образованието, во високото образование конкретно? Еве сега ги гледаме и средношколците негодуваат за воведување математика. Што се случува со високото образование? Течат преговорите, се работи нешто на таа тема? Она што го гледаме, ја гледаме владата како пишманаџија. Се што предложи се враќа назад и ретерира. Воведува едно нешто, па се вратија назад. Студентите притиснаа, попушти владата, донесоа измени, ги вратија измените. Последното, гледате, НОКС наспроти средношколските протести, повлекоа и направија измени во државната матура. Ако на владата толку и се драги овие реформи, толку верува, зошто се повлекува? Од другата страна имаме групи кои протестираат против. Навистина ги разбирам. Сите оние што излегоа и кажува не, дадоа и анализи, дадоа факти и дадоа аргументи зошто не е добро екстерното тестирање. Ако вашите образовни програми се насочени да имате неколку нивоа
на кои децата ги учите, ниво на запознавање, на паметење, на користење на знаење, на употреба на знаење. Вие со екстерното користење останувате само на првото ниво, на меморирање и воведувате реформа за која трошите не знам колку милиони евра. И на сите им кажувате дека е тоа добро. Кога групи ви доаѓаат назад, студентите ви се бунат, професорите се бунат, наставниците, средношколците, вие немате решение. Зошто? Причината е едноставна. Сите големи реформи или сите големи интервенции на Министерството образование, на сите нивни 6 или 7 министри за овие 8 години, се должат на тоа што не е направена никаква анализа. Министерството за образование носи реформи големи, а не знае каква е состојбата. Никој не е против некаква еволуација, никој не е против некакви реформи, никој не е против нешто да се промени, но да промените закон за високо образование 16 или 17 пати, вие сега не знаете нити што имате, нити што ви е замрзнато, ниту на кои членови имате мориториум, нити не знаете што е справедливо. Ние во високото образование, јас каде што работам, ние не знаеме што сега важи во овој момент. Затоа што во 3 наврати за 15 месеци неколку пати се променија тие ставки во високото образование. Она што е театар и што е глума дека некој подготвува некаков нов закон за високо образование е една голема лажга на Министерството за образование. Ниту ќе има нов закон за високо образование, нити некој ќе направи нешто, нити па нешто ќе го спроведе. Да се вратиме, да бидеме реални, дека оваа власт покажа дека не знае да прави реформи и дека се она што го направи беше на штета на наставниците, студентите и учесниците во основното и средното образование. Студентите можеме да очекуваме повторно да ги видиме на улица во случај ова да не профункционира што беше како последно договорено? Тоа ќе треба нив да ги прашате. Така, едно финално прашање, професоре, каде се движи Македонија моментално? Многу погрешна насока. Во многу погрешна насока, во подолг период гледаме што се случува, во овие 20-25 години никогаш немало поголема конфликтност меѓу групите. Гледате, има конфликтност во ткивото, во општественото ткиво. Тоа е најопасно. Вие може да имате некаков етнички инцидент, може да имате безбедносен инцидент, но кога ви се кине ткивото во општеството, кога имате конфликтност, кога расте тензијата, кога имате агресија и кога имате влада која сето ова го дозира и игра на картата на она раздели па владе римското, но оваа влада многу тоа перфидно го прави. Оно е убав голем театар дека Македонија ќе се прероди, ќе се реформира во 100 чекори, дека ќе тече мед и млеко, испадна дека е една голема шарена невистина. Македонија оди во погрешна насока, конфликтноста расте и јас се плашам дека може да бидеме сведоци на уште многу лоши настани, за кои навистина не сакам да се случат и не сакам ни да помислат какви треба да бидат. Но одговорот на тоа прашање се наоѓа на Илинденска безброј. Има еден човек кој е одговорен за сето ова и тој човек треба да биде свесен дека народот, државата и сето она што денеска го нарекува Македонија оди во погрешна насока. Ви благодарам што беше наш гостин. Вечерва со нас во Куманово е Петар Атанасов, редовен професор на УКИМ, член на извршниот одбор на СДСМ и председател на Комисијата за образование во Социјалдемократскиот сојуз. Професоре, добро вечер. Добре дојдовте во Куманово. Причината што денеска сте со нас е објавувањето на наводните прислушувани разговори за политички личности од Куманово. Дојдовте заедно со високото партиско раководство и цел ден сте овде. Што се случуваше во Куманово денеска од ваша перспектива? Имавме повеќе активности, целиот врв на партијата, целото раководство беше на гости денес во Куманово и се случува неколку работи, имавме средби со најразлични целни групи, при тоа со обелоденија уште неколку прислушувани разговори во врска со изборите и како тоа ВМРО-ДПМН работел за време на изборите, тоа го слушнаа сите граѓани, но и се случи еден прекрасен општонароден собир на кој присуствуваше речиси цел град, неколку илјади граѓани повеќе од тоа, каде што лидерот на СДСМ Зоран Заев побара поддршка од граѓаните, од сите граѓани без разлика на разликите, без разлика на тоа кој во која партија членува, да се спротивставиме на она што денеска навистина ја мачи Македонија, а тоа е една лоша власт. Вечерва во Куманово видовме дека македонското знаме е споено со албанското знаме и со знамињата на другите националности. Дали сметате дека од социолошка гледна точка можеби целата оваа афера на некој начин само ќе ги приближи народите? Да, се случува еден интересен феномен, тоа го
осетивме уште за време на есента, некако граѓаните како сами да се зближија. Најпрвен се зближија студентите, потоа се зближија хонорарците, па се зближија денес средношколците. Едноставно сите сватија дека имаат заеднички непријатели. Оваа сплотеност, независно од која група доаѓа, од која заедница, е интересен феномен, ако земеме предвид што на назад се случувало во Република Македонија, и мислам дека една паметна политичка опција ова треба да го негува, да го гради и да се овозможи оваа енергија, позитивна енергија во која се врзаа сите граѓани со едно заедништво, да ја направиме конечно Македонија држава на сите граѓани, на секој оно што ја чувствува како своја, и да направиме подобар дом за сите. Навистина нешто прекрасно што само треба да се доживее. Тоа го видовме вечерва на Народниот собир, каде што беа изврзани повеќе знамиња, и тоа дава едно убаво чувство на исполнетост, на позитивна енергија, дека всушност луѓето, граѓаните на Република Македонија сакаат да живеат подобро. Тоа е таа порака и символика што ја примаме. Еве веќе во Македонија се објавија некаде околу 16 прислушувани разговори или сет од разговори. Што мислите, се наоѓа ли во Македонија во една длабока политичка криза после се што е објавено, или ќе запаѓаме уште во една поголема политичка криза? Има неколку елементи оваа криза што веќе трае подолго време. Кризата всушност започна на 24 декември 2012 година. Потоа кризата се продлабочи минатата година, кога бевме сведоци на едни криминални избори кои Социјалдемократскиот сојуз не ги призна. Денеска Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза, во која може да се препознае институционална криза, може да се препознае демократски дефицит и може да се препознае како некој или една група луѓе која окупира политичката партија наречена ВМРО ДПМНЕ, си игра со народот, со граѓаните, и буквално се обидува да се ги исполни своите желби, кои гледаме како звучат кога ги прикажуваме разговорите што се снимени од самата иста власт на начин недозволен со устав и со закон, а они обратно ги обвинуваат за тоа, го обвинуваат лидерот Заев и Социјалдемократскиот сојуз. Кризата може да се продлабочува, може ќе бидеме сведоци на уште поголема криза и уште по-неубава атмосфера, затоа што гледаме и покрај напорите што Социјалдемократскиот сојуз ги прави за откривање на вистината, и покрај напорите што во одредени периоди даваме шанса да се случи некаков диалог, некаков разговор, да Македонија изведеме на прав пат, ние наидуваме на зид, на еден мол и на една политичка гарнитура која со секое наше откривање на вистината за Македонија, мислам дека уфрлат во уште поголема брзина и ја водат Македонија во засега непознат правец. Можеби ќе бидеме сведоци на уште поголеми случувања, и затоа ние како партија апелираме и сакаме да кажеме: оваа влада да си оди, да се формира неопределена една влада, преодна влада или експертска влада, кој како нека ја нарече, во Македонија по долго време, по 10 години се случат фери демократски избори, па народот нека одлучи која политичка опција или која политичка партија ќе ја води Македонија понатаму. Само тоа се бара во овој момент и мислам сите барања на Социјалдемократскиот сојуз се споени во ова едно: да има преодна влада и конечно да влеземе во помирени политички води, затоа што основната цел на секоја држава е на народот да му возможите добар живот. А тоа во Република Македонија во овој момент оваа гарнитура не го прави. Веќе споменавте преодна влада. Како е осмислен тој концепт на преодна влада? Кои луѓе ќе членуваат во таа преодна влада? Дали Социјалдемократскиот сојуз веќе разговараше на таа тема? Еби да кажеме дека владачката гарнитура ќе се сложи да прифати преодна влада. Кој би бил во таа влада? Како би изгледало сето тоа? Секако интересно прашање, но тоа би било предмет на разговори и преговори на субјектите што би биле вклучени во тоа. Има разни модалитети, има разни комбинации, но мислиме дека тоа е во овој момент единствена опција за излез од политичката криза. Ако ја пратевте изјавата на британскиот амбасадор, тој кажа дека оваа точка треба да биде предмет на разговори. Значи за тоа ќе разговараме. Кој ќе членува во оваа преодна влада?
колкав ќе биде мандатот, со што ќе се бави е работа на договор кој треба да биде нешто што ќе биде предмет на договор помеѓу политичките сили во Република Македонија и секако со посредство на меѓународен фактор, затоа што видовме дека ние овде сами со себе не можеме да излеземе на крај. Имаме една влада која наместо да седне и да разговара за да Македонија ја однесиме таму каде што сакаат граѓаните, ние немаме соговорник. Еве гледате што се случува. Морам да потенцирам дека еден многу важен момент беше минатата година, кога лидерот Зоран Заев седна заедно со премиерот Груевски или со лидерот на ВМРО ДПМН да се каже каде Македонија, како Македонија да се излече од кризата. Видете како беше злоупотребена таа средба или тие две или колку средби беа. Беа тајно снимани со посебни истражни мерки и беа направени достапни за јавноста, се разбира. Тоа беше во собственост на владата. Денеска веќе сме во уште полоша ситуација. Веројатно и ова тема за преодна влада ќе биде еден горчлив залак за ВМРО ДПМН, но ние не сме спремни на никаков компромис во овој момент во однос на таа тема. Затоа и како извршен одбор, и како централен одбор, но и на ова што беше средба во Брисел, беше потенцирано. Сакаме преодна влада, да имаме фери демократски избори, да се смени првиот човек на јавното обвинителство, да се сменат гарнитурата уредничка на Македонската радиотелевизија, па да разговараме во нормални политички околности за што е добро за граѓаните и за Македонија. Тоа во овој момент не е случај. Споменавте британскиот амбасадор, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз обзнани дека предмет на прислушкувани разговори се и 6 амбасадори кои што работат во Македонија. Дали сметате дека по докажување на валидноста на овие разговори тоа ќе има некакви репрекуси по Македонија по прашање на евроинтегративните процеси? Дали мислите дека Европска унија во овој случај би можела да го преиспита нашето членство во и преговорите и давање на датум за преговори на Македонија? Јас како припадник и член на високото раководство во Социјалдемократскиот сојуз воопшто не посакувам ништо да се случи на Македонија лошо, што би не однело надвор од патот на кој треба да чекори една демократска земја. Се разбира, дали ќе има реперкусии или не, зависи не од Социјалдемократскиот сојуз, туку од ВМРО ДПМН и лидерот Груевски. Ако се однесуваме рационално, разумно и ако и сакаме добро на Македонија, веројатно нема да дојде до тоа. Но какви реперкусии или последици би имало она што ќе се случува или ако кризата се продлабочува, не би можел да кажам во овој момент, но се надевам дека нема да се дојде до таа ситуација. Што се однесува до она што се случи и што беше обелоденето дека амбасадори на неколку големи познати земји се дел од ова прислушување или од оваа афера, навистина немам зборови. Такво срамење на Република Македонија пред светот до сега не сме доживеале. Вие според меѓународни договори и конвенции, според Виенската конвенција немате право тоа да го правите. Ако сте го направиле, треба да сносите одговорност. Во овој момент сите треба да се насочиме кон една точка, кон лидерството на ВМРО ДПМН и сето она што го правеле во овие години. Тука треба да се насочиме и тоа треба да биде казнето. И од народот, и на фери демократски избори, секако од сите оние што всушност се нашле во ова, како да кажам, осило или во една ситуација каде што некој си играл играчки со нешто што се нарекува моќ.